Градоначалникот на Обштина Пехчево Игор Поповски ќе ги награди најуспешните основци од Обштината. Талентираните ученици од Основното Обштинско училиште Ванчо Китанов, кои добиле награди на државни надпревари во разни области, оваа година ќе бидат наградени и од страна на локалната самоуправа. Градоначалникот Поповски истакна дека локалната самоуправа и Советот на Обштината донеле таква одлука за нивно мотивирање и стимулирање, за да продолжат со одличниот успех во школувањето и во иднина, достојно да ја презентираат Обштината. Од единицата на локалната самоуправа истакнаа дека во тек е поднесувањето на потребната документација, а Обштина Пехчево ќе ги награди учениците со благодарница и паричен надомест во вредност од 6000 денари за освоено прво место, 3000 денари за оние кои што освоиле второ место и 2000 денари ќе добијат учениците кои што освоиле трето место. Според Поповски, тие се амбасадори на Обштината и начин да им покажат на идните генерации како да се грижат за напредокот и развојот на локалната средина и државата. Во знак на благодарност на нивните постигнувања, на празникот на градот Павловден, на отварањето на фестивалот на дувачки оркестри, градоначалникот ќе ги повика наградените и ќе им честита за успесите, ќе им ги врачи наградите и ќе им подели благодарници за особени постигнувања и постигнати успешни резултати и афирмација во областта на образованието.